Натпреварот кој што требаше да се одигра викендов помеѓу Ренова и Брегалница ќе се одигра утре. По освоените три бода во Битола, раководството на Брегалница посакува повторно таква судбина. Она што го очекуваме на овој натпревар е максимална ангажираност, максимална борбеност, да можеме да дојдеме до некој позитивен резултат. За нас позитивен резултат би бил и да не изгубиме, значи нерешено би бил позитивен резултат и нормално да направиме една добра атмосфера пред наредниот натпревар, бидејќи на наредниот натпревар на нас ни доаѓа фудбалскиот клуб Шкендија. Ова ќе биде тежок дуел со оглед на тоа што екипата на Ренова игра одлично сезонава и е четврто пласирана на табелата со 26 бодови. Као што знате, ми смо пред почетка сезона имамо наш цилј. Па како што знаете, ние пред почетокот на сезоната имавме своја цел, а тоа е опстанокот во лигата и во согласност на тоа, ние во секој меч влегуваме максимално мотивирано. Оствариме што бољи резултат. Самото место на табелата кажува дека е квалитетен тим. Ќе дадеме сѐ од себе да се врнеме непоразени. Тоа е успех за нас. За утрешниот натпревар со Ренова, можам да кажам, ќе се залагаме борбено на утакмицата, како што не красе, нели, борбеноста. Имаме добра атмосфера и мислам оти шефот што ќе каже, неговите задачи ќе ги исполниме до целост. Од составот на Брегалница ќе отсуствуваат Душко Андонов и Славче Велковски, но добрата вест е што на зелениот терен ќе се врати Николај Христов. Натпреварот ќе се одигра утре со почеток во 14 часот во Тетово.